Приоритетна задача на нашето министерство е, како што истакнавме, тоа е ставот на државниот врв на Република Македонија, да се извлече цивилното население од оваа 20-дневна заложничка драма во која се наоѓа. Секој момент очекуваме да дојдат автобусите со кои ќе биде пренесено цивилното население во правецот на Куманово. Инаку, утринава се гаѓани строго одредени цели од страна на армиските сили, негде ка над селото Вахсинце Лојане во тој дел, каде што една поголема група е неутрализирана. Овие терористичките групации се наоѓаат во една паника, во еден страв, во едно бегство. И мислам дека, иако се тие важни да бидат поразени, поважно од се, како државен врв, да направиме напори, да ги спроведеме одлуките од државниот врв и да го вратиме мирот кај граѓаните од албанска националност кои претежно на овие подрачја во селата Ваксинце, Лојане, Липково се населени. Да.